Дарко Блинков, раководител на Одделението за аналитика, поддршка и меѓународна соработка во Државниот инспекторат за животна средина, вчера на утрински брифинг за Слободна телевизија говореше за хаваријата и казната што следува за велешката фабрика Благој Ѓорев. Бидејќи се работи за Б инсталација, маслодайна, да излезат наши колеги, практично беше направен надзор од две колешки од Струмица и од Гевгелија и финалето е дека до пред крај на месецот ќе следи, согласно Закон за животна средина, третата највисоката санкција, третата категорија за утврден прекршок до 100.000 евра и ќе биде даден на Основен суд, бидејќи претходно менаџментот на маслодайна не сакал да потпише процесот на спогодување. Како што вели Блинков, во март општина Велес остана без локален инспектор за животна средина, бидејќи Билјана Манаскова Шуркова прекина да биде инспектор. Кај општина Велес, за жал, во март, значи, колешката Билјана прекина да биде локален инспектор за животна средина и практично од месец март, негде крајот на месец март, април, мај натаму, остана општината Велес без локален инспектор. Но на последната пресконференција, кога градоначалникот Коцевски говореше околу фабриката Благој Ѓорев и соопшти на јавноста дека Велес повторно има инспектор за животна средина, бидејќи беше неопходно некој стручен од областа да ја разјасни ситуацијата околу еколошката дозвола за велешката маслодајна.